децени беше драматично прашање, донесе сериозни последици и го попречуваше напредокот на нашата. Ставите подпис на договор, кој значи почеток на крајот на неизвестноста, која се закануваше да биде недогледна, ако не се охрабревме и ако не постигнавме решение. Достоинствено и прифатливо решение за двете страни. Кога многумина се сомневаа, ние потврдивме дека е возможно. Имаме договор со јасни обележја на нашето, македонското, на нашиот македонски јазик, така како што ги разбираме ние, македонците од македонската држава. Јазикот и идентитетот се македонски, содржани во предлогот за името на државата. Јазикот е нашата татковина, рече еднаш академик Блаже Коневски. Јазикот е наш македонски, македонска ни е татковината. Подписите на историскиот договор во Преспа го заштитија нашиот македонски идентитет за век и векови. Почитувани пратеници, почитувани граѓани, никому ништо не сме му подариле. Ниту некој ни одзеде нешто кога се договоривме за географска одредница. Овој храбар и стратешки чин е кулминација на сите наши напори како држава. Ова е израз на нашата посветеност да најдеме решение кое е во интерес на иднината и на граѓаните на нашите две земји. Се издигнавме над стравот за да обезбедиме безбедна и спокојна иднина. Повикувам да ги обезличиме манипулациите, да ги отфрлиме ѕидовите на изолација и на ксенофобија и да му дадеме шанса на понуденото решение. Граѓаните ќе ја донесат конечната одлука. Целиот демократски свет, сите наши заеднички пријатели, партнери и подржувачи порачаа дека овој договор е чекор што не излекува од минатото и ни ги отвара портите на иднината, на европската иднина. Денеска е уште еден голем ден во низата големи денови што ни предстојат. Овој ден ја прави огромна известноста дека од Европскиот совет ќе добиеме датум за старт за преговорите со Европската унија. Европа ни ја подава раката, ја повикува во своето семејство и нашата татковина. Отворената покана на нашите сојузници од НАТО станува реалност, стварност. Сонот на вистина станува стварност. Ајде да бидеме сите заедно под знамето на нашата држава, која ќе се крене на јарболот пред седиштето на НАТО во Брисел наредниот месец. Да ги кренеме главите, да се издигнеме над нашите делби и поделби, додека гледаме како гордо се вее нашето знаме. Почитувани мои сограѓани, пред нас се белите листови на нашата држава. Наместо со година и со горчина и гнев, од денеска натаму, заедно да ги испишуваме сите овие страници на нашата иднина со љубов, со надеж, со заедништво, со солидарност, со взаемна радост. За нашата иднина, за иднината на нашата заедничка македонска држава. Ајде сите заедно да ги поведеме нашите граѓани кон безбедна, стабилна, економски силна, наша заедничка држава. Дајте им ветар на крилјата на нашите млади генерации, да се издигнат како нивните европски врсници, еднакви под можностите на сите европјани. Ве повикувам да ја видиме нашата земја македонска како држава на европско семејство, кое не прифати како македонци, со свој силен идентитет и гордост. И уште еднаш напоменувам. Со ова решение, не само што добиваме уште еден пријател, не само што добиваме уште еден стратешки партнер, не само што ги отвараме вратите на НАТО и вратите на Европската унија, не само што ја гарантираме стабилноста и безбедноста на нашата земја, туку ја остваруваме и вековната аспирација на сите наши предци од сите етнички заедници кои што се бореле за оваа наша Македонија. Конечно да биде признаена од сите, од целиот свет, во која што ќе живее граѓани со доминантно македонско население, како народ признаен од целиот свет.
во која што ќе се зборува македонски јазик, признаен од целиот свет. Ова историски чин и согласањето во парламентот, конечно, после скоро 3 децении, по ова важно и исклучително прашање, граѓаните, нашите граѓани, ќе добијат шанса да донесат одлука за каква иднина се залагаат и подржуваат. Затоа, почитувани пратеници, вие сте првата алка која што ќе им овозможи на граѓаните демократско право, демократско изјаснување за својата иднина. Ве повикувам денеска и да дебатираме, но секако и ве повикувам да го поддржиме овој договор преку ратификацијата на овој закон за договорот за решавање на спорот со Грција и стратешко партнерство, со што дефинитивно Македонија ќе блесне во едно ново светло, со психолошки позитивна енергија, која што и текако на добро ќе ја промени нашата земја.